Откако Алфа истражуваше за скандалот со 5 струмички фирми за кои во јавноста излегува информации дека оствариле вкупен поврат на ДДВ од 5,2 милиони евра за само 4 месеци во 2020 година и тоа во време на пандемија и намалени работни активности, откривме дека станува збор за фиктивни адреси. На наведената адреса ја најдовме само Джокс Премиум, чиј собственик и управител Ристо Карамазов беше и единствениот кој не прими. Иако дел од нив претходно побараа да дадат официјална изјава за да ги презентираат официјалните бројки и да искажат свој став, сепак не бевме повторно повикани. Според добиените информации од Централниот регистар дојдовме до интересни сознанија. Адресата на која фигурира Винас Текстил е истата на која е пријавен и сопственикот и управител на Арена Метал Горанчо Трајков, кој пак е сопственик и управител и на Винас Текстил. На таа адреса претходно утврдивме дека овде веќе 40 години живее еден ист станар. Сопственикот и управител на Нетком Плюс Петар Костов и сопственикот и управител на Сакаов Транс Ванчо Сакаов своите фирми ги завеле на иста адреса. Оттаму се веќе преместени и лоцирани во новиот стамбен комплекс Карамазов М, кој се уште е во изградба. Зад камерите на Алфа, граѓаните на Струмица ни потврдија дека сопствениците не се роднински поврзани и дека за сите овие 5 фирми како организатори всушност стојат членови на семејството Заеви. Ги прашавме струмичани и дали лично ги познаваат сопствениците на 5 фирми, со што се занимаваат и какви луѓе се, на што ни одговорија. Не знам, не работи ништо не знам. Така го познавам по изречение. Добро човек. Што се занимава, каков човек е? Он од гадажи што се занимава. Знам го како струмичанец, да. Знаете какви бизнеси води? Па не знам баш не само знам дека имаше предпријатие за инвестиции и изградба на станови и дека овој хотелот е негов. Стар струмичанец сум, ги знам како струмичан. Как бизнеси има? Со градежништво мислам да, ама не го знам кој е, што е. Не ги познаваме ради това, што сега младото свет работа таму, ваму, ние тие младите ги забравиме. Не го познавам, да го познавам, ќе ви кажам каков е, шо е и како е. Предходно директорката на УЈП Сања Лукаревска за Алфа изјави дека парите на фирмите се уште не се исплатени и дека дел од нив доставиле неточни податоци во пресметките. Таа тврдеше дека била извршена контрола, бил направен наод и сумите биле коригирани и дека сепак деловна тајна било колкав поврат на данок ќе добијат фирмите на крај. Скандалот беше обелоденет од опозицијската ВМРО ДПМНЕ, посочувајќи дека е чудно што во време на пандемија фирмите оствариле толков поврат на ДДВ.